Утре православните верници го одбележуваат празникот на Света Великомаченичка Марина, во народот познат како Огнена Марија, која се почитува како борец за христијанската вера и заштитничка на жените. Светата Великомаченица Марина, или по народот позната како Огнена Марија, но вистинското име е Света Великомаченица Марина, е родена во Антиохија од незнабожички родители. На своја 12-годишна возраст прв пат слушнала за Христа, за неговиот живот, неговото страдање, проповедање и неговото воскресение. Оттогаш таа се исполнила со Дух Свети и со љубов кон Христа, Бога и кон православната вера, иако била од незнабожички родители, нејзините родители престанале да ја сметаат за нивна ќерка. Се заветила дека никогаш нема да се омажи, но дури и посакала маченички да пострада Христа ради. Според народните верувања, Света Марина пали и казнува со оган и како и Свети Илија кој казнува со гром, спаѓа во огнени светци. Три дена пред празнувањето на Огнена Марија се горешници, но овој празник според црквата не постои и тоа е измислен од луѓето. Свеќи се палат при секое света тајна, при секое чинодејство, при секое молитвословие и во црквите нонстоп, нели, горат и во нашите домови кандилца. Па така, тоа е голема грешка меѓу нашиот народ, каде што на тие неколку дена, не знам кој како ги смета, горешници, што пак ќе речем, ниту постои, ниту е некаде запишано, многу голема грешка што одат на гробишта, ги посипуваат само, не знам, со вода гробовите, не знам, ставаат лисја да им се држи сенка и така натаму, тоа не е правилно.